До 25 декември може да се поднесуваат барања за субвенции за предадено овошје, зеленчук и винско грозје во преработувачките капацитети. За овошните и градинарските култури може да аплицираат сите земјоделски стопанства кои своето производство од годинашнава реколта го предале за преработка во конзервната индустрија во периодот од 26 декември 2021 до 25 декември годинава. Висината на поддршката изнесува 3 денари за килограм за сите видови овошје и на зеленчук. Лозарите кои имаат површина пак под лозови насади и оствареното производство на винско грозје од реколтата 2022 го предале на регистрирани откупувачи или го искористиле за потребите на сопствениот преработувачки капацитет, можат да аплицираат за дополнителна финансиска поддршка од по 2 денари по килограм. Земјоделците заедно со барањата треба да достават и потврди за издадени од преработувачот, во кои јасно ќе биде назначена големината на предадените количества, како на овошје, така и на зеленчук или пак грозје. Барањата може да се поднесуваат по електронски пат во платежната агенција или заедно со помош на подрачните единици на Министерството за земјоделство во Струмица и останатите градови во регионот. Сите баратели при поднесување на апликациите треба да внимаваат за точноста на наведените податоци.